77 доброволци, меѓу кои осум девојки во Велешката касарна денеска дадоа свечена заклетва. Со ова тие се обврзаа дека ќе го чуваат и бранат уставниот поредок, територијалниот интегритет и суверенитет на државата. Командантот на Центарот за индивидуална обука им посочи дека со нив во следниот тримесечен период ќе работат искусни старешини, кои ќе им помогнат да ги совладаат воените вештини. За постигнување на таа цел, во наредниот период е потребно да се обучите и оспособите во правилно ракување со вашето лично вооружување и опрема, како и правилно да ги применувате тактиките, техниките и процедурите при извршување на задачите во сите услови. Вие сте гордост и иднината на Република Македонија и се надевам дека успешно ќе ги поминете овие денови и наредниот период и претставувате основа за развој на армијата на Република Македонија, а со самото учество во редовите на армијата и ќе придонесете за развојот на Република Македонија. Заклетвата е првиот чекор кој доброволците го прават за активно вклучување во одбраната на сопствената земја. Директорот на Генералштабот на армијата им порача на семејствата на доброволците да ги поддржат своите деца во мисијата за активно учество во одбраната на сопствената држава. Почитувани родители, бидете горди на вашите синови и ќерки и со тоа што се дел од армијата на Република Македонија, тоа значи дека се определиле да со свој допринос дадат во развојот на армијата и воедно на Република Македонија. Кај сите кандидати, подеднакво е присутна желбата при натамошната селекција да преминат во редовите на професионалните војници на АРМ. Ја сакам мојата држава и сакав да се надоградам со знаење и вештини. Кога започнавте и како беа првите денови? Секоја работа си има своја тежина и секој почеток си има своја тежина, меѓутоа со дисциплина сѐ се постигнува. Тука во војска ми беше тешко две-три дена пред, па се научив, после со командири ни олеснија работа и сега ни е многу подобро. Зошто се реши да дојдеш во АРМ? Па сакав, пошто и татко ми и дедо ми беше на војска и јас сакам да пробам како е. Доброволците кои денеска дадоа свечена заклетва се 33-тата генерација доброволци.